За вкупно околу 500.000 евра остана покус планираниот буџет на општина Прилеп, откако централната власт наводно направила техничко-административна грешка. Дури над 15 милиони денари за концесиски услуги во општина Прилеп, кои се 78% од она што го уплаќаат фирмите кои вршат ископ на минерални суровини, а кои се слеваат во државната каса, завршиле на сметката на општина Ресен. Напоминете филтри на две министерства и во Трезор и 15,5 милиони денари да завршат на друга сметка, оставам простор дека да суди јавноста дека можно е да има нешто што е направено со тенденција, односно заради тоа што општина Прилеп е раководена од различна политичка опција од она што значи централна власт, дека ова е на некој начин да се потврди сликата која што нереално ја прикажуваат дека локалната самоуправа во Прилеп ништо не работи. Освен овие средства, заради тоа што во централниот буџет се собрале помалку пари од данокот на додадена вредност и заради постоечката методологија на пресметка, на општина Прилеп скратени се и други 8,5 милиони денари на име блок дотации. Овој скратен половина милион евра, за жал, прескапо ќе ги чини лично прилепчани. И не само годинава, туку и во буџетите за наредните неколку години, реагираат од општина Прилеп.